Квалификацијски ран. Ќе го снимиме тоа. Значи денеска многу малце се сними на мојот камерџе, али затоа пате кај Думбало можете да го гледате кум. Прв дел, првиот ден. Втор дел, вториот ден. И недела трети ден. Значи кум трилоджи. Кај Думбалчето. И сакаме да ве почестиме мајкајмачи да видите на каков терен овој мислам Злати борец. Само толку чекам Злати борец. Јао, брате. Страшно е ово. Бај. Ой, зи. Take it easy. Дали се знамо, take it easy. Добре, добре. Јас сум Ристо. Трактор Ристо и изгледам сега. Млачиме, така? Млачиме. Шо? Млачиме сега, знаеш. 2.9 на чекање, 20 до старта. Уа, фак. Ајде, ајде. Добре, добре. Да, да, да. Нема потреба. 4, 3, 2, 1. Ај, бол! Bilo? Ajmo. Сигурно, види, на квалификација не изликува. После има време да пуштиме. Супер. Супер. Super. Odlično. Ajmo pole. Ajde, ajde.
Ajmo. Fuck yeah. Woohoo! Fuck! Yeah! Je bilo dobro! Woohoo! Dobro je već! Dobro ovo već je! Novu rabotinu ne pomina. Ja ne kuhu. Ajde stari. Ajde ce. Oj da. Kome vrli. Ajde dobi, ajde. Ajde. Znači, ovako stoje robote, jas, završio sam kvalifikacijski run, vrlo sigurno, vrlo da ne sigurno, padnem, 4.20, da, sega, a sega ovako, očekujem da bidem pod 4.10, znači da. Nije ste makedonci, makedonci bude prilepski, šekujem, ja svaka mislim, pod 4, ne, dosta mi je 4.10, ja svaka mislim, ne pozdravam publiko, poslije će.